Кој политичар ќе избега првот Македонија? Заев. Зашто? Но ти ништо не преш како што треба. Све обратно преш, не треба за Македонија. Како пример? Па све. Од платформата до подпишување во договорите до сега. За каква платформа? Албанската платформа. Не знам друга има платформа. Па не, вчера пошто македонска платформа пошто нема. Што Бугарија вчера потпишува договор. Не, па и тоа, и тоа е лош договор. И тоа не е добар договор. Бар за нас македонците, може и за бугарите е супер, и они се радуваат, нека подпишен договор. А што е тоа што, например, за Македонија е? Па се бриши Македонија, се бриши јазик, име, се бриши се. Но тоа го немаше во договорот. Па скриено е. А не е ни спомнато. Зошто не е спомнато? Ни македонски јазик, ни народ македонски, ништо не е спомнато. Што ќе превземе македонскиот народ, односно? Што може да превземе? Може да превземе нешто? Кој има чадор од згора? Превзедоа со протестите 70 дена. Што направи? Ги наместија само во парламентот да ги испозатвора. Кој ги намести? А се знае кој ги намести. Кој ги намести? Кажи. Кој? Заев. Не знаете дека Заев ги намести? Зошто беше у 6.30, во 18.30 прогласувањето на избирањето и химната пејање? Зошто беше? Тоа треба и вие да знаете, по паметни сте од нас. Па чека, Заев сметате дека ги донесе тие? Заев намести. Заев ги провоцираше. Наместено провоцирано беше во 18.30. Тоа сите го кажаш. Нема јас стар човек да ви кажам.